Тешката економска состојба на граѓаните ги принуди пекарниците и продавниците на нов начин на продажба, да сѐ повеќе продаваат бајат леб по пониски цени. Секој ден сѐ повеќе продавници на рафтовите и во гајбите продаваат бајат леб и печива по значително пониски цени, а побарувачката за овие производи е голема. Вчерашниот леб се продава по намалена цена од 70% за околу десетина денари, наместо регуларната цена за тазе леб од 25 денари. Во последно време се зголемува бројот на граѓани од Кочани што поради немаштија се принудени да купуваат бајат леб. Од ден на ден преку продавниците може да се забележат сѐ поголеми редици луѓе што купуваат леб постар од еден ден, за кој плаќаат само 10 денари. Тие купуваат поголеми количества и, како што велат самите, го ставаат во фрижидер за длабоко замрзнување, од каде што користат онолку колку што им е неопходно за еден ден. Стар леб купуваат и некои граѓани што до пред повеќе години имале повисок статус во градот. 10 динара, а тврд е, ама мора да дробиме, да јадеме, инак не може да си купиме од онај. Секогаш да одам, секогаш. Придалеко ми, ама да одам. Добар ли е за јадење? Па, добро е после така. Ставиш му шама и така. Се јаде ли? Па ќе се јаде, немајќи друго, мора да се јаде. Во понудата има и други бајати пекарски производи, земички, кифли и кроасани, кои исто така се продаваат за половина цена.